Почитуван претседателе, ова е релативизација на член 44. Јасно стои дека кога се поставува прашање на претседател на влада, одговара претседател на влада. Не знам сега какво е ова толкување. Ние претходно имавме ситуација во која што пратеникот Реџеп баш сакаше да постави прашање на премиерот, а не му беше дозволено. Сега имаме тука претставник на влада, јасно кажува дека на претставник на влада, кога ќе се постави прашање, треба членот на влада да одговори. Ние имаме салто мортале на член 44. Не знам јас како се толкува овој деловник. Ако вака го толкуваме деловникот, тука не треба да има никаква процедура. Како ќе кажете вие, ние треба да чекаме вие како ќе бидете расположени, за да знаеме како ќе важи деловникот. Ова не е во ред и бараме да си одговори тој што по деловник е должен да одговори. Благодарам.